Тој проблем е системски, не се однесува само за фемицидот, него за сите форми на насилство кој што може да се појават. Физичкото, сексуалното, економското, психолошкото, како едно од најзастапените форми на насилство. Има две причини. Едната е, па може би и повеќе. Едниот аспект е од нашите традиционални патриархални вредности, како и од оние срам, што ќе каже околината. Дали мене ова стварно може да ми се случи? А втора работа е одговорот на институциите, што и како може да се преземе. Ние имаме одлични закони. Во овој период се донеси во 2021 година нов закон, граѓански закон за спречување и заштита од насилство во жени и семено насилство, кој што исто така ги дава и ги унапредува од претходниот закон мерките за заштита. Има итни и привремени мерки за заштита, кои што центрите за социјална работа и полицијските службеници може да го предложат на судот и да се даде првата заштита кога еден случај го пријавуваме во кој да било форма од насилство. Предпоставувам недоволната сензибилизација или познавање или недоволниот број на обуки, не секогаш професионалците од надлежните институции знаат да го дадат правилниот одговор. И затоа треба тука да работиме. Едно е да ги имаме законите, но многу е важна нивната имплементација. Кога ќе кажеме не на жртва, дека треба да оди во центарот за социјална работа или дека треба да се обрати до најблиската полициска станица, тие се на првата линија кој што треба да ја дадат во тој момент првичната заштита. Значи, во тој момент треба да се направи проценка на ризик и да се види во која ситуација е таа жртва и кои се мерки треба да се преземат за да може да и се даде адекватна заштита. И тука мислам дека е слабиот. Ние имаме, мислам дека од земјите од Европа имаме едно најмалку регистрирани случаи на пријави на насилство, односно на семено насилство. Зошто? Не знам конкретно да одговорам, бидејќи од една страна со овие патриархални вредности, срамот, стигмата која што може да постои до околината, а од друга страна е системскиот проблем на или непостапување, или нецелосно постапување на институциите, како и специализираните услуги кои што треба државата да ги понуди, за да можеме да ја заштитиме една жена.